Allah Dželle Šanuhu mu се заканува на пегамбер алейхи селам и му се закана на сите пегамбери пред пегамбер алейхи селам. Allah му се заканува на пегамбер алейхи селам, а директно и на нас. Замисли, пегамбер алейхи селам од улул азми мин русул, од тие пет пегамбери, најдобриот пегамбер. Најдобриот од сите пегамбери, Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем. Allah му се закана директно како му се закана на тие пред него. Вели Allah Dželle Šanuhu: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Објавено ти е тебе како што им беше објавено на тие пред тебе. Ако бидиш, ако му направиш ширк на Allah, ако му припишиш здруженик на Allah, твоите дела ќе пропаднат и ти ќе бидиш меѓу изгубените. Аллаху акбер. Ако го расипаш овај теухид, ја Мухаммед, ако го расипаш, твоите дела ќе ти бидат уништени. Ова ти е објавено на тебе како на сите пегамбери пред тебе, ани. И ќе бидиш од пропаднатите. Allah Dželle Šanuhu во два курански ајати споменува 17 пегамбери со име, еден индиректно Ибрахим алейхи селам, 18 пегамбери. И вели Allah Dželle Šanuhu: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. И ако еве направеа ширк, ќе им пропаднеа сите дела што ги работеа. 18 пегамбери со име, 17 еден индиректно, 18 пегамбери. Ако нешто го расипаа нивното верување, ќе им пропаднеше све што на, овие најсакани битија кај Allah Dželle Šanuhu. Најсакани створенија кај Allah Dželle Šanuhu.